Dejan, tatko ti nogu liči na tebe, ko beše pomlad. Nogu. Nekako na brat mi pojki liči te. Ne, ne brati. Pojki na tebe. Ajde da vi pokažem sad nešto. Od Kalabija. Ne isto ko ovu popava šapka. Ama slično, to skijanje. Vidi kakvi planini. I tuka. I na more, evo to more. Kako se vika tome? Tvrdina. Tvrdina? Da. Tako se vika to. Sada mi pokaži me. Od kaj sme nije. Evo. Od Kastrovile. Tuga počvit. Kalabrija počvit. Znaš Kalabrija ušte... ušte. Še toliko nadolu, še 300 km nadolu, to je početno od Kalabrija. Брат му, ко ме бараше раката. Брат ти, дойде първ път. И како рече точно на майка ми? Се сетиш? Јас имав убав брат, ти имаш убав керка. И да направиме нещо. От така брат ми мој? Брат твой, да, големиот. Тога беше, така рече... тога беше и татко ми мој. И татко ти прво јас татко ми го питав дали... И внука, да не се борамеш. Посебно татко ми го прашав дека дали ќе ми дозволит дека јас веќе се имам решено, се залюби во една италијанка. Така беше? Да, и тој ми рече, тој ми кажа, сине, ако тој е твој живот, сам треба да си... да си решиш, а шо ми имаш решено, од мене имаш дозвола да се жениш. Али прво добро да си размислиш.
Ама ако ме види мене, рече готово. Една година си направихме сватба, И сватбата е, направихме в Ростикана. Да. Те, брат, Покарахме доста люди. Да, и ми кладе мене метлата и ме сгази долу за да командуваш. Арно, ама... Арно, ама ти си македонче, а? Македонче, охриджанче. Всеки път жена се малце по-долу от... Заедничка, заедничка желба беше да се оформиме фамилия. Фамилия. И желбата, желбата се изпълна. Първото дете, Машко, посебна желба беше моя. На татко ти. И го кръстихме на татко ми Борис. Така. После другото, после кратка пауза, друго дете, така се оформихме, три златни дечина. Дойдов първ път да купам гевреци. Ти охридски гевреци има, охридски, тако нещо не... Имаме и гевреци, ама не се... ко охридски. Така. Али македонски, сегде се исти, не? Така. Така, и аз се спремам... Да се зборам сега пред 15 години. Тогаш немаше во секој чошо да се купи леп, си имаше. Од жито леп и толку, ни приватни пекари, пекари сега. Так. Ја се спремам да земам поручек на децата. И прашав јас како се викат гевреци. Јас од Сабајле од 7 сато да шпорам, имаше и гужва. Цела редица чекат луѓе за леп. Стигнав јас во продавницама цел пат, гевреци, гевреци, да не го саборавам. 10 најф. Добро да го кажам. Па пред мене може ти имаше 10-15 души имаше. И ко стигнав јас наред, јас мислам дека го знам тоа да го кажам и малци погласно. Ко стигнав тамо, повелете ми, вели жена, јас му велам 10 кревети. Првиот момент не знаев, мислам дека... Знаев дека нешто не беше во ред, како го кажав. Па ко ми текна, дека шо е кревет и шо... Па подавачка ми рече, не продаваме овде кревети. И јас од страм, само го отворам новчаникот да си земи пара жена и бегај брзо дома. Се запознаевме, после ми кажа дека од Македонија, пак јас не знаев и кај Македонија, така. Мислам, Југославија, ма не Македонија. И така почна да идат секој ден на пица и на шпагети. Така.
И... И се заљубивте? Добро, прво тој мислам дека се заљуби. Ако прашате него, ќе кажвит, прво јас се заљубив, ама... Тука уште не сме расчистени кој прв беше. Тоа беше љубов на прв поглед, така. И нашата желба? Нашата желба беше да се вратиме назад во Охрид, во најубавиот град светот. Од Европа, не од светот. Ама за нас е светот. Зашто да. Оде убомје? И така се отворивме бизнес. Yeah.
Хвала. То е, со јазик имав многу проблеми. Таш, македонскиот јазик немаат никаква врска ни со италијанскиот јазик и ептен друг јазик е. И почеток, ако почнав да учам, мислам и уште нема научено како што треба литературно македонски. Охридски. Так. Едноставно, охридски. Ако кај ке одам сите разбират што ке. Сакам да кажам. И прав многу грешки. Многу грешки на македонскиот јазик. Со другарката за еден човек. И сега тој по името не му беше познато и сега да го објаснам како е човекот. Му велам, реков, тој стално со кожа е облечен. Му велам, малце овде напред келав, ама позади имат врапче. Таја си мислит, ако таков човек рече, немам среднато уште во Охрид со шешетот. Со врапче. Со врапче. Па може пола сат. Пола сат со врапче, јас повторам, врапче во углата има човек овде. Ко му кажам овде, да нема трепче, ами врапче репче, него за мене е исто, не знаеш пак и шо е врапче во тој време. Колку од специалитети што правиме во куќа. Како на пример лазање, шпагети со морски плодови, тортелини со зеленчук, со печурки, малце кое е поќе на детална храна. Имаме овде скампи, школки и лигни. Тоа што ќе се спремат на поќе начини. Лигните и на скара, и паховани, и полнати. Исто кој школки во сос од патриџан. Така. Италијанска кујна, не ли? Тоа е италијанска кујна, зашто најпоќе правиме италијански специалитети. Правиме нормално и нашите специалитети ги правиме. Стоп, размислувавме за Охрид, посебно за од својот роден крај, кој не може да се никој па да се заборави. Охрид ми представува еден живот, посебен живот, свој роден крај, кој само во својот роден крај може животот кај што си роден, тука и да си го завршиш.
Сестра ми во Милано. Во Милано, да. Во Милано. Огромен град. Ко цела Македонија само Милано. Да. Со 2 милиони жители. Жители. Огромен град таму. Внуците. Па пред некој ден ми се јавиат. Ми се јави сестра ми рече, дојди. Не може. Тешко е. За ресторанот не може. Там не може, за Нова година нема ти наску за деца. Не, мислам, таму сајм на муда го кимат. А, то, то. Ке почекаш уж малку. За биде на некем на сајм, да. Јас би му пожелувал на секого кој е посебно, кој мешани бракови се, како во случајот мој што го имам јас, така и на другите би му пожелувал, во, посебно во Охрид и, да, и Македонија, кој не е знае, кој доста луѓе не е познават Македонија, него само од карта, така има доста прекрасни места во Македонија, не само Охрид, одма преку од Охрид има уште едно езеро, тоа е Преспанско езеро, кое е дели една галичица, така да има посебни убавини, природни. Би му пожелал на секого да биде тука и да се осеќа исто како во својот роден крај. Thank you.